isključio me zato što to je nivo to na naša konkurencija, kao što je Nador Makedonija. To je normalno i mora da se investira. Glavni od faktora za investicija je selujet. To je iskustvo na robotenite, go prodava me, međutim isto to go praktisira me doma. Ta atmosfera, opremata, odnos od svetlosta, transparentnosta, to sve vlije na iskustva ta na robotenite. Луѓе како луѓе брзо се прилагодуваат на добро, на убаво. Супер се впечатат од сите. Она што го имаш дома, да го имаш тука, а тоа што дома го немаш како канцеларија, канцеларијски услови, да го имаш тука. Се прави таа атмосфера топла, транспарентна и одлично, одлично погодок. Помогна тука нели B2, благодарница до B2, огромно задоволство и во однос на и дизајнот, изборот на решенија, на системи на врати, на стакла, канцеларијски мебел, одлично искуство. Нашите драги архитекти кои што помогнаат, сфатија кој ни е филмот и велат ОК, одговор на вашиот филм е ова. И инсистираат на тоа зеленило. Не знаев што е експериментот со зеленилото, меѓутоа сепак полн погодок. Таа биофилија не доближува поблиску со природата, не спојува назад, таму од каде што сме, од земја сме створени на овој свет. Супер комбинација, симбиоза и синергија на физички мебел и природен аспект на зеленило растение.